Неколку скапи автомобили ноќеска за време полицискиот час со намера се оштетени во штипската населба Белобрадо. Сопствениците штетите ги анализираа уште рано утринава по дојава на блиски. Некои мајмуни таму, кој знае дека доаѓаат, кршат ги колите и бегаат. Шо може да доживее од ово? Ништо. Само зијани прават на народот тука. Иако последиците од криминалниот чин ќе се утврдуваат дополнително од надлежните, сопствениците тврдат дека штетите се големи. Па, виж, прв пат не се дешава, крадат и акумулатори, разбиват коли. Само полицијата треба да си на време, мислам, да си патрулира тука на вие улици. Ако не му е случајно осигурано стаклото, треба да си го платат од џеп. А повише не ги осигуруваат стаклата. Кога осигуруваат колата, кога регистрираат. Денес на криминалната програма биле најмалку три автомобили. Но ова не е прв пат во оваа населба сопствениците да доживуваат утрински шокови од криминалците. Пред само две недели, редица на автомобили на истото место, а веројатно и во исто време, исто така беа криминално третирани. Но до овде серијата на напади не е објасната, бидејќи малку пред Нова година барем 20 автомобили, пак на истото место, ама можеби пак во истото време, останаа со издупчени гуми. Што за сето ова вели полицијата? Регистрирани се три оштетувања, кршење на стакла на три патнички автомобили паркирани на улицата Сутјеска во Штип. Извршен е увид, а делото е класифицирано како оштетување на туѓи предмети. Стои во известувањето од Секторот за внатрешни работи Штип.